one-on-one web content, brought to you by Good Nature. Ој шпопат се треси седиште оти ни улици се асфалтирани ни бутур, а пет градоначалници веќава до сега. Ради тоа сврти на грешна кривина. Влезе во зона, излезена од логика. Зона кај што владеи хаос. Заврши во Македонија. Замислете ја следнава ситуација. Метеор ја удира планетата Земја, се случува масовна апокалипса. Но, во моментот на настанот, ти си бил во штаб на Титови леви сили, место заборавено од Бога, каде ни метеор не влегува. Излегуваш од штабот и што ќе видиш? Целото човештво е мртво, освен една личност. Леле! Абе, како успеа да бидеш под слика? Небитно. Пријателе, бе! Пријателе мој! Жив ли си? Ме, не те знам, ама не е битно. Многу се радувам. Жив си. Добро, многу е битно има уште еден човек. Битно е дека има уште еден жив човек. Апсолутно, Ама има нешто побитно. Чекај бе да ти кажам, ја кај у штаб бев и искачам и сите умрени и многу ми е кеф што те гледам дека ти кај Угриновски, не е битно, ама добро е. Остави тоа, тоа нема врска, има нешто побитно. Нема ништо побитно, Има побитно. Крај на светот е, човеку, што збори, сами сме преживеани на цела планета, нема, двајца сме. Што е побитно, бе? Сакам да те прашам. Нема ништо побитно. Сакам да те прашам. Што е побитно? Дали имаш слушнато за Лајонес? Да, навистина страшно. Но знаете ли што е пострашно? Да се разбудите пиштол гол до Александар Маленко, тоа е пострашно, или да ви укинат бојата и да сте црно-бел, зашто немате платено за боја, ама нема везе. Тоа не е тема на муабет. Одиме во иднината, која е страшна за просечниот македонец. Ќе го видиме како оди на гласање. Нормално избањат. Оди да ја заокружи својата омилена партија, но што ќе се случи таму, ќе го остави и Васко Ефтов без зборови. Од секогаш имало мачиња на избори. Од кога не сум гласал. Ми се исуши пенкалото, те. За кого требаше да гласам? А, за моите. Да цркнат тие другите, да им се исушат рацете. Еј, кај е ВМРО, бе? Кај е СДС, бе? Абе, кои се овие партии, бе? Па за кого да гласам сега јас, бе? За кого да гласам? Абе, кај се, дечко, кај се ВМРО, бе? Абе, не слушна дека Кај се СДС, бе? Слушни ме малку, слушни ме. Е, чиче, прибери се малку, притисокот крена, шеќерот 200, прибери се малку. Не слушна дека СДСМ и ВМРО направија две нови партии. Ајде гласај таму за некој и готово. Две нови партии, а? Па не слушна. Се испомешано е, вака, хаос. СДСМ нема? Има, ама како ВМРО нема? Така. Не, не, е, ало, прибери се малку. Има 100 партии тука за кој сакаш гласај тука. Крај на скечот. Ајде, ало. Значи гласај за кој сакаш таму, ајде. Да не гласам за ВМРО? Не. Да не гласам за СДС? Абе, за кој сакаш гласај, 100 партии имаш. Ало, еј, чиче, види ги насилници овие старите пензионерите, ајде. Да сум гласал за другиот ВМРО и СДС. СДС стварно нема. ВМРО стварно нема. Не. Да, незамисливо. Или што велат нашите стари, премногу избор не е избор. А јас немам друг избор освен... Еј, а шо биднаве, луѓе? Ни го угасија и црно-белото. Ако платиме, ќе ни пуштеле, рекоа. Ова ли е држава, бе? Абе, ја глуп. Те носи Форбс у Лондон, ти ќе се враќаш назад. Глуп. Седи у Англија. На црно седи ако треба, не туку у црно. Ти бам.